За вашето утрешно мени, како предјадење, ви предлагаме да подготвите кесадилјас. Главицата кромид ситно ја сечкаме. Модриот патлиџан го лупиме. Го сечкаме на коцки. Чешнињата лук ситно ги сечкаме. Ситно го сечкаме и копарот. Во тава на оган со загреано масло го пржиме исечканиот кромид. Откако кромидот ќе омекне, во тавата ги додаваме парчињата модер патлиџан. Откако и модриот патлиџан ќе омекне, во тавата ги додаваме зрната граф, исечканиот копар и лук и ориганото. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Промешуваме. Ја тргаме тавата од оган. Со алатка за пире го гмечиме филот во тавата. Една лажица од филот ставаме врз првата тортилја. Ја свиткуваме филуваната тортилја во форма на писмо. На ист начин ги подготвуваме сите тортилји. Филуваните тортилји ги свалкуваме во претходно подготвена поретка смеса за палачинки. Ги пржиме во тава на оган со поголема количина загреано масло. Похуваните кесадилјаси ги редиме на чинија обложена со салфетки. Чинијата за сервирање ја украсуваме со четири листа ендивија. Потоа на чинијата скалесто и во круг ги редиме кесадилјасите. На средината на чинијата украсуваме со гранчиња француски макдонос и кругови црвена пиперка врз кесадилјасите. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 60 минути. Добар апетит!